Цената на јајцата е речиси иста како ланската. Само на неколку дена пред големиот христијански празник Велигден, јајцата се продаваат по цена речиси прифатлива за сите. Пред неколку години цената на јајцата пред Велигден достигаше и до 350 денари. Сега истата се движи од 160 до 220 денари во зависност од квалитетот и големината на јајцата. Но и покрај нормалната цена, продавачите се жалат на ниска потрошувачка. Велат дека од година во година сѐ повеќе се намалува продажбата на јајца пред Велигден. Цената е стандардна, како секаде и тука. Обично сите што продаваат јајца, цената е делимично иста. Да, колку се движи? Од 160 до 220. Најситното 160, најкрупното 220. Сметате ли дека оваа цена е задоволителна, како е во споредба со минатите години? Па, во споредба со минатите години цената е тука, значи и ланска година, меѓутим, продажбата е многу намалена. Едно што нема луѓе, иселени се, значи, наше кажано народски, јадачите ги нема, а старците, они малку зимат, така да продажбата е знатно намалена. Дел од граѓаните задоволни, дел пак велат дека цената на јајцата е висока и неприфатлива за сите. Според нив, таа треба да биде иста секоја година. Јајцата се држат иста цена. Малку нешто има зголемување на некои јајца. Да, мислите дека тоа е нормална, прифатлива цена за сите? Па, за стандардот на народот не е баш ни таа цена многу прифатлива, ама мора да земаме, ако не повеќе, помалку, мора да го одбележиме празникот. Не е скапо. Не е скапо. Мислите дека е прифатлива за сите? Прифатлива е, прифатлива е за сите, може да се купат, не е скапо. Према нашиот стандард, висока е цената, не е како што треба. Да, сметате дека тоа не е прифатливо, особено пред празници. Да, пред празници, сега да се намалеве, а кај нас се качува, јас сум бил и нагоре, ама се е намалено пред празник, а тука е страшно, катастрофа. Засега и цената на јагнешкото месо е речиси иста како ланската. Но независно од цената на јајцата и јагнешкото месо, сепак овие производи ќе бидат дел од трпезата за Велигден речиси во секое семејство.